Моќното демагошко влијание на телевизијата врз младите луѓе кои поминуваат низ мачни процеси на созревање во конзументското масмедиско општество е порака која синоќа од театарската сцена во Виница ја упатија трите девојки од Лесковац, Ниш и Белград кои доаѓаат на кастинг за водители во реално ТВ шоу како гости на фестивалот Ин Виница Веритас со претставата Половњаче. Оваа приказна се однесува на младите луѓе кои денес во голем број се претставуваат на јавноста преку медиумите, на начинот и средствата кои тие ги користат за да дојдат до она за кое мислат дека се нивните цели. Ovo je tema koja je uvek aktuelna. Оваа тема е секогаш актуелна. Сакавме да ги детектираме социјално-класичните разлики и феноменот реалити шоу, начин на кој се деформира нашата младина и упадна под влијание на сите тие реални шоу. Ова е седма сезона. Претставата е јако актуелна и ќе биде уште актуелна. 7 години ја изведуваме и секогаш е добро посетена. Mnogi mladi su se pronašli u Многу млади се пронајдоа во оваа претстава, најмногу со Петриниот лик. Прв пат сме овде. Публиката феноменално не прифати. Со оваа претстава гостувавме во Сараево, па во Србија. После театрите од Врање и Лесковац, вечерва фестивалот ќе го затвори Народниот театар од Битола со претставата Кокошка.